Од вас се учевме како треба. Сега кога сте со нас уште посилни. Ајде го има. Нека е со среќа. Нека е со среќа на Македонија. Нека е со среќа сите граѓани на нашата Македонија. Добро, еве, денеска имам задоволство да соопштам дека борбата за враќање на правдата, на слободата, на демократијата, заедно ќе ја чекориме оваа битка со Сојузот на борците. Денеска беше потпишана платформата за демократска Македонија од Сојузот на борците, кој што уште преку народно-ослободителната борба ги ставија темелите на современата македонска држава. Јас сум, како помлад човек од сите овие членови на Сојузот на борците, горд што можам да кажам дека заедно со сите нас, потписниците на платформата за демократска Македонија, застануваат Сојузот на борците, заради тоа што учевме од нив, живеевме како тоа тие го направија кога се создаваше современата македонска држава и еве денеска продолжуваме заедно да се бориме за принципите и начелата кои што стојат во таа платформа која што денеска заедно ја потпишавме. Да потсетам, во платформата заедно сите се залагаме за регуларни, фер и демократски избори. Целосно исполнување на условите за да може да ова врвно демократско право го имаат и граѓаните на Република Македонија. Во платформата заедно се залагаме за враќање на правдата и правната држава, за враќање на демократските институции, се залагаме за департизација и деполитизација на институциите. Се залагаме за враќање на Македонија повторно да биде нормална земја, која што ќе чекори на патот кон Европската Унија и НАТО.